19-те пријавени за гласање на 13 јули покажуваат минимален интерес кај болните или изолираните заради COVID-19. Но, армија од 300 здравствени работници се подготвува да спроведе гласање на 13 јули. ДИК формираше 87 посебни избирачки одбори составени од партиски и медицински тимови кои ќе спроведат гласање во домашни или болнички услови. При пријавувањето, кое може да биде со полномошно преку мејл или со едноставна апликација, мора да се приложи решение издадено од здравствениот инспекторат. Во ДИК не помина предлогот пријавувањето за гласање да се прави само со потврда дека тестот за COVID е позитивен. Да не приложуваат решение за самоизолација, а оние кои што се во самоизолација да поднесат самоизвестување, а ние по службена должност во рокот 24 часа за истите тели лица да побараме известување од Државен санитарен и здравствен инспекторат. Значи ова го барам за да излеземе во интерес на граѓаните, за да не се наруши нивното право на глас. Мнозинството членови на ДИК не се согласи. Според законот, дозволата за гласање во домашни или болнички услови мора да биде базирана на документ. Упатството донесено уште на 25 јуни предвидува решение од инспекторатот. Ние ќе се доведеме во ситуација да импровизираме, би создале неред и хаос, би се довеле во ризик, би го загрозили изборниот процес, одговорноста би била на ДИК и мислам дека понатаму и самите граѓани би ги ставиле во незгодна ситуација да им даваме право да се пријавуваат, а при тоа да нема доказ дека ги исполнуваат условите, согласно упатството кое предходно сите заедно едногласно го донесовме. Стотина избрани здравствени работници во избирачките одбори побарале изземање. 20 барања се одбиени како неоправдани, а на другите членови им е определена замена со нивни колеги по случаен избор. Рокот за пријавувањето за гласање на 13 и 14 истекува утре на полноќ, а сите што ќе заболат или заминат во изолација нема да може да гласаат. Како во пракса ќе изгледа гласањето на 15 јули, почнувајќи од пристигнувањето на гласачкото место, идентификацијата, самото гласање и дезинфекцијата, ќе биде појасно од симулацијата што се планира за утре. Здравствените власти уверуваат дека гласањето ќе биде безбедно.